За време на првомајските празници голем број наши сограѓани престојуваа во природа, посетувајќи ги познатите излетнички места во општината. Се славеше во семејна атмосфера со скара по некоја чашка ракија, вино или пиво. Расположението насекаде е еуфорично, бидејќи на излетниците им се погоди и убавото време. Непосетени беа излетничките места по течението на Кочанска река, кај браната Градче, кај водопадите, потоа кај Дабот, кај селото Бели. Посетеноста на спортско-рекреативниот центар Пониква беше голема. Угостителските објекти претесни да ги примат гостите, а на зелените полјани имаше броен народ. Се славеше и кај манастирот Свети Пантелеймон во селото Пантелеј, како и по течението на реката Брегалница и на Оризарска река. Првомајските празнувања поминаа во весела атмосфера и не се забележани поголеми прекршувања на редот и мирот во градот и околината. Продолжениот викенд за мал дел од граѓаните на Кочани беше можност да се замине во некој од нашите туристички центри, а дел пак заминаа и во Грција и Бугарија.